Лекари, приватни специализанти побараа првиот прием на идниот министар за здравство да биде за решавање на нивните барања. Тие се собраа денеска во паркот пред интерни клиники, со цел, како што рекоа, да го дигнат гласот и да кажат дека не се откажуваат од нивните барања. Доктор Александра Георгиева, председател на Сдруженијето на лекари специализанти, истакна дека ситуацијата останува непроменета. Уште еднаш од тука алармирам кон новиот министар, кој се надавам дека го прати овој процес и ова горлива битка на младите лекари да можат да останат во својата земја, дека првиот прием што треба да биде направен, треба да биде да сочинува приватен специализант и нивно решавање на сите барања кои многу пати досега ги повторивме.